Ја поразот од 1-0 на гостувањето во Кратово ја запре позитивната серија на Охријани од 7 надпревари без пораз. Последен пат рибарите со наведнати глави го напуштаа стадионот на Тето по мечот со Шкендија, кога избраниците на српскиот стратег Антич го загубија надпреварот со 2:0. Во 15-тата рунда на домашен терен рибарите ја пречекуваат најдодената Брегалница, која во минатото коло во инфрак меч ја совлада Ренова со 3-2 и прокнижи нови 3 бода на првалигашката табела. На дворешниот дел од копачката, Лими, на Шакири, топка за Пројков, нема уште ситуација, Пројков, дали ке стигне Предалчинов, не стигнува, Пројков, Предалчинов, ја избива голмана на Брегалница, во аут и се жали на повреда. Фудбалерот со број 11 на дресот, Пројков, Мандак, нема уште ситуација, Костуранов, дали кива пенал, не, кива жов картон за Мандак, да. Има жов картон за Мандак. Ова опасна ситуација беше ако стингеше пред да, жов картон за Мандак. 53-та минута изминува. Двојна со Калановски, Шакири на фалува на втора статива. Го има Пројков, бие! Надгол завршува. Олична можност на Пројков, која завршува над голот. Велески ќе бие, да име Велески бие! Добро поставени од Алчинов. На втора статива, да видиме и Сени, Брани Костуранов. Па не сум задоволен бодом, мислим да сме заслужили победу, били смо за класу боља екипа. Види се да може да играмо, по мене играмо може и најбољи фудбал во Македонија. А тој публика види овде, у Охриду и у целе Македонија. Несрećно сме изгубили у Кратово против Силекса, данас смо требали 3 бода, ти бодови нам може ќе нам фалити на крају за неко боље место или за излазак на европску сцену. Меѓутим, били смо и ослабљени без 2-3 стандардни играча и најбољи играча нисмо играли. Меѓутим, опет кажем да смо задоволен се играју свака час момцима на залагању, на изгарању и поред свих прича и недостатка свега и свачега у овом клубу. Нека се запитају челни луѓи уопште, дали уопште желе да постоја овај клуб, не само ова, него ово е апели и на град Охрид, јер нико нам не даје подршку. Ту сам ја сам со играчима. Па, шта, ми не може да изгубимо, ако играмо како треба, не може да изгубимо ни една утакмица од Т3. Мислим да имамо квалитета да се супроставимо свакому клубу. Мислим да е екипа спремна 100%, види се да задњих пола сата да газимо сваког и мислим да ќе и Вардар и Шкендија и Металурт да имаат многу велики проблеми со нас. Па прво да ја честитам на моите играчи за борбеноста, за дисциплината во играта. Дојдовме да ни изгубиме, остварваме целата. Мислам дека и домакините и ние сме задоволни со соботата. Мислам тај резултат да е најреален, а на домакините заблагодаруваме за одличниот прием и за одличното судење. Па Силекс и Тетекс, да, ќе гледаме да победиме. Добра атмосфера има во клубот, управата прави се што треба за клубот, па ќе гледаме да ги победиме и двете утакмици.